Кога првпат ќе купуваш крипто на Binance, најчесто ќе ги видиш овие две опции, лимит и маркет. Многу луѓе одма ќе се збунат што е разликата. Маркет значи дека купуваш веднаш по моменталната цена. Тоа е најбрзата и наједноставната опција и затоа најголем дел од почетниците почнуваат со маркет бај. Лимит е малце поразлично. Тамо сам си внесуваш цена по која сакаш да купиш и ордерот ќе чека додека пазарот не стигне до таа цена. На пример, биткоин сега е 77.450 долари. Ако сакаме да го купиме на 70.000 долари, ќе ставиме лимит ордер и чекаме. Внесуваме колкава сума би сакале да вложиме. Ако цената падне до тамо, Binance автоматски ќе го изврши купувањето. Исто така, Binance секогаш ти покажува превју пред да потврдиш бај, па можеш да провериш колку крипто ќе добиеш и колку средства трошиш. Многу луѓе, кога се нови, одма купуваат со поголеми суми, а реално, многу подобро е прво да почнеш со помал износ, додека ја учиш платформата. Така многу полесно ќе разбереш како функционира спот трейдинг и како изгледа целиот процес на купување крипто.